дали е точно дека вработените во универзална сала нередовно добивале плати, тоест дека тие се исплаќале квартално заради несовесното работење и управување со установата. Доколку е точно ова, би сакале да знаеме зошто е предизвикано ова исплаќање на плати по квартална основа и дали можеби причина за тоа е несовесното работење на директорот, за кој имаме одредени сомневања за одредени договори. Тука се моите дополнителни подпрашања под ова прашање, дали тоа можеби е резултат на тоа што за две години се склучени договори за обезбедување на имоти на лица на настани организирани од јавната установа Универзална сала и за тие договори во рок од две години тој има потрошено 15.000 евра, иако, ако не грешам, Универзална сала само Бела ноќ ја организира во овој период.